На иницијатива на група верници, жители на село Горни Подло Кочанско започна да се реновира манастирот Свети Јован Обстечен, кој важи за еден од најпосетуваните манастири во овој дел од Кочанската котлина. Верници од село Горни и Долни Подлог обезбедија финансиски средства и започнаа со комплетно реновирање и уредување на црквата, како и дворното место кое за време на празниците собира над 5000 посетители. Манастирот е изграден многу одамна, ние немаме прецизни податоци од кога, така што времето си го прави своето. Имаше премногу влага и решивме да таа влага пробаме да ја санираме. Конкретно ја реновираме внатрешноста на црквата, подот комплет го реновиравме, сега ќе поставуваме мермер, подно грејење сакаме да поставиме, да се изгледува црквата со цртање на нов иконостас, понатаму од надворешната страна на црквата ја изолиравме сета влага која што ја имаше со поставување на дренажни цевки околу неа и имаше внатре столбови кои што беа на средината на црквата, сега тие столбови ги отстранивме така да црквата има поголема прегледност. Дворот на манастирскиот комплекс, како што гледате, ни е огромен. Ова е се со наш труд, група ентузијасти од селото, кои што се локалната самоуправа. Ние секоја сабота, недела, кој е во можност да дојде да помогне. Мајстори ни помагат исто така. За да сето ова стане реалност, помогна и општина Кочани и градоначалникот Радко Димитровски, а митрополитот Брагалнички господин Иларион го даде својот благослов за започнување со реконструкција на манастирот. Средствата ни се исклучиво од нашите соселани, самодопринос и од локалните фирми кои што се волни да помогнат за да ние ја оствариме нашата замислена цел. Локалната самоуправа исто така ни излегува во пресред колку е во можност. Многу сме благодарни за тоа и од овде упатуваме еден апел до сите добронамерни луѓе, фирми кои што се во можност да помогнат затоа што ова го градиме ние за доброто на сите. Инвестицијата е огромна, по наши груби проценки ова се не кошта повеќе од 10.000 евра. Комплетното уредување на манастирот Свети Јован Обстечен се очекува да биде завршено до големиот христијански празник Великден.